Нападот кон Шеварлие, екипите на ЈПСР заедно со возилот Стипион учествуваат во чистење на диви депонии, но за да имаме чиста средина и чисти шуми, не е потребно само да екипите на ИСАР чистат, туку граѓаните, сите отпадоци од видот на стари душици, кревети, столови, да ги депонираат на нашата депонија. Во наредната недела ќе има екипи кои ќе бидат на терен и сите граѓани кои ќе ги фатат на лице место ќе бидат казнети. Така, може ли јавното предпријатие ИСАР да отпочне на кампања во која сите граѓани ќе бидат информирани за собирање на кабест отпад? Пример, еден ден во неделата да биде предвиден точно за овој тип на отпад да се собира? Да, веќе на размислување сме да има еден ден во неделата граѓаните да се обратат до инфоцентарот на 077-78-47-300 да кажат на која улица ќе го исфрлаат кабестиот отпад, а после ние со една акција тој ден да го собереме тој отпад.